Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги повика пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да гласаат за одземање на мандатот на Никола Груевски. Деловнички е исполнет условото 6 месечно неоправдано отсуство од работата на парламентот. Од тука велат, нема ништо спорно во тоа кој било пратеник, независно дали од парламентарното мнозинство или од опозицијата би имал дилеми како да постапи и гласа. Да покажеме пред граѓаните дека никој не смее да биде заштитен како поларна мечка. Законите важат подеднакво за сите. Истото важи и за Никола Груевски, кој што е побегнат криминалец и апсолутно не заслужува, ако покажавме одговорност преку колегата Павле Богоевски, кој што самиот се пријави во полициска станица за набавка на масло од канабис и при тоа си поднесе оставка, замислете кој е легитимитетот на Никола Груевски и останати пратеници кои што ги има, каде што има судски процеси, се обвинуваат за сериозни, засторени сериозни кривични дела, кој е легитимитетот да истите тие луѓе уште бидат во парламентарниот состав. За разлика од предходно, кога ВМРО-ДПМНЕ тврдеше дека нема да гласаат за одземање на мандатот со образложение дека никој нема право да му одземе на некој нешто што не му дал, овој пат ретерираат. Се уште немаат изградено став и донесена одлука. Тоа ќе го сторат по координацијата на пратеничката група. Ке мора да почекате да се заземе став конечен партиски во однос на тоа како ти се однесува пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ утре на седницата на мандатно-имунитетната комисија. Се до тогаш можам само да кажам дека се познати причините за отсутството на Никола Груевски од Македонското собрание. Поради оставката на Павле Богоевски, соседницата на комисијата за мандатно-имунитетни и деловнички прашања ќе заседава неговата заменичка Снежана Калеска-Ванчева.